За пропаднатата еврообврзница од 600 милиони евра виновна е владата и премиерот, а сиот товар ќе падне врз грбот на народот, кој ќе ја плати штетата од неодговорната власт, вели првиот човек на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Според него ова е срам за државата која нема никаква одговорност и вели дека е можно следната еврообврзница да биде со поголема камата. Граѓаните да го плаќаат и за финансиската штета што е нанесена на државата, но и за срамот кој што е нанесен на државата, односно е нарушен кредибилитетот и не би ме чудило ако веќе следната врзница која што ќе се издава биде и со повисока камата, имајќи предвид дека од тоа што го дознаваме од медиумите, 41% од инвеститорите се фондови од Северна Америка. Самото тоа доволно говори од кажувањето на обврзницата поради банална причина. Не е битно дали е потписот на министерот што е сменет или нешто друго. Едноставно е нарушен кредибилитетот на државата, нанесен е трошок кој што на крајот од денот ќе го плаќаат граѓаните. Проблем не е само пропаднатата еврообврзница, туку и еден куп натрупани проблеми кои тежат на државата. Според Мицкоски, власта не може да се справи ниту со енергетската криза, што се однесува до набавката на газ по двојно поскапа цена, цехот и тука ќе го плати народот и се надева дека и за ова ќе има одговорност. Обезбедена беше и компанијата, обезбедена беше и државата, но знаете кој не беше обезбеден? Не беше обезбеден тој што чека провизии. И токму тоа е проблемот. Ако беше обезбеден тој што чека провизии, јас ви гарантирам дека таа сделка ќе имаше завршница. Затоа таа сделка се откажа и се закажа некоја друга сделка со друга бугарска компанија, која што, претпоставувам, има причина зашто дава екстремно висока цена, односно двојно повисока цена од таа која што денеска е на берзин. Но бргу ќе дојде крајот на оваа влада, бргу доаѓа крајот и на ова раководство во СМ, бргу ќе дојде крајот и на овој човек, а потоа следи одговорност. Дека на државата и требаат длабински промени уште еднаш алармираше Мицкоски. Рече дека добро е да се направи разлика помеѓу тоа што го прави ВМРО ДПМН во општините каде има градоначалници и тоа што го прави владата на ДУИ поддржана од СДСМ на централно ниво.